Општествената промена може многу да помогне во автоматизација на државниот сектор. Значи, тука гледам дека администрацијата, ако сме спремни, може и тоа како да се решат работите. Класичен пример, моментално во владата има неколку дактилографи се уште, кои што прават записници од состаноците, па тие треба да седнат, да ги анализираат, да прават сиже, да ги направат, нели, оно што е како списите, да ги достават до службите, па потоа да ги распределат, што се губи време. Веќе познати се многу сервиси кои што на англиски јазик функционираат идеално, веќе почнуваат да ги адаптираат и на помалите јазици, вклучително, нели, македонскиот јазик, кој што недоволно е досега од страна на академската заедница истражен, но има благодарение на индивидуални професори кои што имаат публикувано свои теми и open source датотеки кои што можат гласовниот дел да се стави во функција, да веќе може тие што работат во дактилографија следната година ако државата реши да ги смени, ќе бидат сменени. Значи, ти нешто, делот со автоматизација на пораки, се што е во светот репетитивно, ќе се повторам ја. Се што може што се повторува, што може да се генерира, што има паттерн, ќе биде тема, ќе биде мета на промени. И единствената мета на промени имаше на многу добра реклама која што беше од градежна индустрија, вика AI, please finish this one. Полуизградена куќа, ајде, изгради го. Значи, стануваат се повеќе битни мајстори, луѓе кои што се со добар фат, кои што треба нештата да ги направат, станува креативноста, значи тој тату артист, окей, супер, можеби ќе генерира тетоважата, но тој фил, тој human touch, тој финесот кога веќе влегуваме во proficiency, во окото и увото знаат да слушаат или да препознаваат нешто подобро, тогаш веќе AI се препознава дека и човековиот фактор си преовладува. Ќе видиме многу промени во тоа во работните позиции. Веќе гледаме промена на тоа колку луѓе се вработуваат кол центри, тешко дека ќе имаме уште следната година. Значи побрзо. Да. Ќе биде обратно. Ќе платиш повеќе, како што викаме во Норвешка. Во Норвешка некој да ти полни кеси и да плаќаш во продавница е невозможно. Значи никој нема кој да седи во продавница да биде касиер. Се одиме на роботизација. И ќе платиш повеќе за да бидеш обслужен од човек. Тоа е шифтот што ќе го гледаме се повеќе и повеќе, колку повеќе ќе го хуманизираме начинот на кој што таа интеракција ќе се приспособи, толку повеќе ќе биде прифатена.